Welcome the Peugeot Inception concept. Кога пред три години Peugeot на CES во Лас Вегас го представи концептот Inception, Линда Џексон кажа дека неговиот четвртаст волан, наречен Hypersquare, ќе биде вграден во некој сериски модел во 2026-та. Тогаш веста не предизвика некои бранувања, но веќе со покажувањето на студијата Polygon стана јасно дека плановите за тоа биле вистински. Сега, пред премиерата на наследникот на 208, е потврдено дека овој волан, заедно со Steer-by-Wire системот за управување без механичка врска, се тестира на прототип на моделот E2008. Hypersquare воланот има четири големи отвори, од кои горните служат како место за контролите и природен ергономски ослонец за палците. Бежичната врска овозможува електрониката да го прилагодува преносниот сооднос на управувањето према брзината, со што значително би се олеснило паркирањето, при тоа задржувајќи ја прецизноста на поголеми брзини. Од Peugeot најавуваат дека следната генерација на 208 ќе има неколку режими на возење, од кои еден посебно наменет за привикнување на новиот систем. При поддинамично возење, врз основа на низа сензори кои ги следат силите што дејствуваат на тркалата, ќе се создаваат вибрации кои како повратни информации ќе се пренесуваат на Hypersquare воланот. Прашањето дали ваквиот радикален пристап ќе ги освои возачите или Peugeot отиде предалеку, ќе го дознаеме идната година, за кога е закажано представувањето на третата генерација на 208.